Значи јас ви се јавив во име, во мое лично име како граѓанин кој е изложен на, така да ги наречам, тортури од партиските активисти. Освен оно што го гледаме на телевизиите и по медиумите, во автобусите, се случува и доаѓање на врата на активистите од одредени политички партии и нивно агресивно настапување, звонење по 2-3 пати на врата и на крај со тропање. Ако им отвориме, значи ни нудат пропаганден материјал кој треба да го примиме на рака или да го одбиеме. Што значи дека ние на некој начин сме регистрирани и со примањето и со одбивањето. Ако го одбиеме материјалот, мене тоа лично ми се случи, го одбив материјалот по затварање на вратата, ми го запишува бројот на станот. Како го проверив тоа? Имам видео надзор. Снимката ја немам зачувано затоа што согласно законот за заштита на лични податоци не смеам да снимам без неовластено во јавните, во заедничките простории. А потоа, како што ми се случувало многу пати и на овие избори, и на предходни избори, името ми се чита на глас. Не е случај само со мене, сигурно има и други кои немаат смелост да излезат пред медиумите и да го кажат ова. Мене лично ми смета, значи, да ми доаѓа активист на врата и да инсистира да го примам рекламниот материјал од одредена партија. А потоа, пред одредени врати, значи не пред сите врати, оставен навредувачки материјал за противничките партии. На што личи тоа? Па ние сме сите доволно возрастни, зрели и интелигентни да процениме дали треба или не треба за некого да гласаме или за кого да гласаме. Не треба да ни се врши притисок и да ни се врши јавно жигосување за тоа што сме го примиле или не сме го примиле избирачкиот пропагандниот материјал. Дали активистите што дојдоа на врата, дали беа арогантни и како се однесува, дали ве навредуваа? Не, тоа не можам да го кажам. Беа љубезни, насмеани, орни за настап, меѓутоа беа агресивни со интензивно звонење на врата, со тропање, значи додека не им отвориме, ми го нарушуваат и мирот и приватноста, а сигурно не само мене, туку и на други граѓани.